Ограбена централната црква во Македонска Каменица, посветена на Успението на Пресвета Богородица. Засега непознати, без страв од Бога и срам од народот, ја искршиле влезната врата и од црквата украле нешто над 130.000 денари. Парите биле во неколку фиоки во црквата и на иконите, а крадците и нив ги собрале до пара. Кражбата е откриена утредента кога клицарот тргнал да ја отвори црквата и да ги повика верниците на молитва. Заедно со нив пристигнала и полицијата, која направила увид на местото на кражбата. Земени се примероци од отисоци на прсти, но засега нема трага која ќе го покаже патот до крадците. Црквата во Македонска Каменица е изградена и осветена во 2008 година со помош на општината и верниците и ова е прва кражба во неа. Упатените во тамошните состојби за телевизија Стар тврдат дека ова е прв пат во црквата да имало толку пари. Обично за време на најголемите празници се собирале околу 90.000 денари. Од Брегалничката епархија не сакаат да ја коментираат кражбата, оттаму само кусо потенцираат дека е сторен голем грев. Една од Божјите заповеди гласи: „Не кради.“ Не треба да се краде, тоа е грев кој за жал сѐ почесто се прави, а од крадците не се поштедени ниту верските објекти. Истакнаа од епархијата.